Зоран Заев потврди дека неговиот глас е на аудиоснимката што Милошовски денеска ја предаде во обвинителство. На СДСМ Зоран Заев потврди дека е негов гласот на снимката што Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМН е денеска ја предаде во обвинителството за гонење организиран криминал и корупција, а која истата беше пуштена во собранието и се однесува на финансирањето на еден ТВ на Бојан Јовановски. Заев го кажа ова предмалку, одговарајќи на новинарски прашања во Прилеп. Ова е веста на денот, еве што друго ќе гледате. Хакирани двата мобилни оператори, апел до граѓаните да не одговараат на повици од странство. Лекар во новоформираната комисија на МВР ќе определува кој има итна медицинска потреба за нов пасош. Македонците навреме ги плаќаат сметките, покажуваат истражувањата на EOS Matrix. Добро вечер, гледате вести. Лидерот на СДСМ Зоран Заев потврди дека снимката која пратеникот Антонио Милошовски ја предаде кај обвинителката Вилма Русковска е автентична, но вели дека се разговарало за финансирање на сите телевизии, а не само за телевизијата на Бојан Јовановски, Еден ТВ. Заев ова го кажа предмалку, го очекуваме материјалот од нашиот дописник од Прилеп. Веднаш што стигне изјавата, ќе емитуваме во текот на овие вести. Аудио снимката на Милошовски, што тој ја пушти во собрание, веќе е предадена во обвинителството за гонење организиран криминал и корупција. Тој ја однесе како доказ кој би помогнал во случајот рекет. СДСМ ова го протолкува како страф на Милошовски затоа што се води истрага против него. Аудио снимката, која минатата недела како пратеник Антонио Милошовски ја пушти во собранието, денеска ја донесе во обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Се надева дека снимката со гласот на како што вели Зоран Заев, ќе го поттикне обвинителството да го викне на распит Заев. Смета дека со тоа се докажувала вклученоста на екс-премиерот во сомнителни финансии на Еден ТВ. И самиот аудио запис и транскриптот даваат еден сериозен сомнеш дека поранешниот премиер, господинот Заев, подолго време знаел за начинот на финансирањето на Меѓународниот сојуз, кој што не бил легален, и помагал, според неговата изјава, во тој запис за финансирањето на Еден ТВ. Би било според мене, како правник, моје скромно мислење, најдобро доколку обвинителството одлучи да го повика господинот Зоран Заев да даде изјава. Лично обвинителката Вилма Русковска, која го води случајот рекет, го примила Милошовски на утринската средба. Кусо преку сообщение му одговори. На средбата Милошовски достави аудиоматериал за кој по преслушувањето и анализа на истиот ќе биде донесена јавна обвинителска одлука за понатамошно користење на материјалот. Во одбрана на Заев застана портпаролот на неговата партија СДСМ. Костадинов вели дека со носењето на снимката Милошовски манифестира страв од собствената истрага. Јас сум цврсто убеден дека не станува збор за никакво компрометирање на председателот на партијата. Напротив, би рекол дека станува збор за сериозен страф и паник кај колегата Антонио, поранешниот колега Антонио Милошовски. СЈО водеше истрага моќних против Милошовски, но таа сега се префрли во раците на Државното обвинителство. Тој пак денеска не се интересирал за тоа. Немав никаква причина да се интересирам за тоа. Инаку, Милошовски тврдеше дека во аудиоснимката која ја пушта од собраниска говорница се слуша Заев како открива дека помагал во финансирање на телевизијата на Боки 13-ка, Еден ТВ. Боки пак е обвинет во случајот рекет заедно со екс-специјалната обвинителка Катица Јанева. Министерот за внатрешни Наке Чулев бара од обвинителството да го истражи како што тврди незаконското поништување на неговите одлуки од страна на владата. Бара обвинителството да отвори брза постапка за да не се уништат докази од владени седници и тврди дека се поништени негови распоредувања без да се најдат на седница на влада.
Да упатам апел до вработените во владата, кои се одобрување и понасоки на Оливер Спасовски, веќе го прекршиле законот, да се воздржат од дополнителни действија со кои ќе се обидат да ги уништат или минуваат доказите и ќе влијат на понатамошно откривање на кривичните дела. Истовремено ја повикувам владата да се воздржи од идни активности во насока на мешање во ингеренциите на и независноста на Министерството за внатрешни работи и директно влијание врз избирачкото право на граѓаните и изборниот процес. Владата ја демантира изјавата на министерот Чулев дека одлуката за поништување на решенијата и наредбите за распоредување се незаконски. Согласно законот за влада и согласно договорите од Пржина од 2016 година, техничкиот министер за внатрешни во мандатот на преодната влада има право да изврши само 15 промени во раководните структури на МВР, и тоа само по хоризонтална линија. До моментот на одржувањето на деветата седница, техничкиот министер имаше направено промени на 14 раководни места во хоризонтална линија и дури 131 распоредување по вертикала, што е спротивно на законот за влада и од договорот за Пржина. На седницата на која владата донесе одлука да бидат поништени решенијата на Чулев, детално му беа објаснети и протолкувани одредбите според кои тој не смел да ги издаде тие решенија и наредби, и внимателно му се објаснети одредбите според кои владата е овластена да ги поништи. За ова на увид на јавноста може да послужи стенограмот од седницата на владата, пишува владата во демантот. Ја вклучуваме Емилија Мисирлиевска од Прилеп, каде предмалку ја следеше пресконференцијата на лидерот на СДСМ Зоран Заев, во кое меѓу другото тој призна и дека е негов гласот на снимката што денеска Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМНЕ ја предаде во обвинителството за гонење организиран криминал и корупција, а која вели би можела да послужи како доказ за случајот Рекет. Емилија, дали се слушаме што друго кажа лидерот на СДСМ Заев? Така е, Марија, председателот на СДСМ Зоран Заев во изјава вечерва ја потврди автентичноста на аудиоснимката на пратеникот Антонио Милошовски, што ја предаде во обвинителството. На неа се слуша како Заев разговара со некој соговорник за финансирањето на еден ТВ. Вечерва Заев рече дека станува збор за закуп на медиумски простор на СДСМ, но не само за во еден ТВ, туку и во други медиуми, и рече дека се е транспарентно затоа што државата дава сериозни пари за политичките партии, од кои еден дел се однесуваат на маркетинг, и како што реков, рече дека не само во еден ТВ, туку и во други телевизии откупувале маркетиншки простор. Тој вели дека разговорот бил воден, значи овај разговор за аудиоснимката што е предадена во обвинителство бил воден во време кога тој не знаел и немал никакви индиции за аферата Рекет, односно 5 до 6 месеци пред да се појави аферата Рекет. Дури и од разговорот се слуша дека имам одредени сомневања во финансирањето на еден ТВ, рече вечерва председателот на СДСМ Зоран Заев, и рече додаде дека се е транспарентно. А за тоа што Милошовски ја предал ова аудиоснимка во обвинителството, рече дека секој што се огрешил мора да одговара. Марија? Емилија, ти благодарам. Ја очекуваме изјавата на Зоран Заев, како што веќе кажав, ќе ја емитуваме веднаш, штом биде подготвена во текот на овие вести. Емилија, ти благодарам за првичните детали. А лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски вели дека е подготвен да одговори на предизвикот за валка на кампања. Име што одговори тој на изјавата на премиерот Оливер Спасовски за EU Observer, кој вчера рече дека очекува оваа кампања да биде една од највалканите досега. Јас би рекол дека, еве, ќе се изразам малце како музички, би рекол, диригентот диригира како оркестарот ќе свири. Доколку тој не е способен за ова, зашто се нафатил, а очигледно дека не е способен да ја менеджира во вистинска насока оваа работа, тогаш ќе имаме прљава кампања и да, подготвени сме да одговориме на нивните прљавштини до крај.
Така што тој предизвик го прифаќам и ќе одиме до крај. Пред почетокот на изборната кампања, ВМРО-ДПМН ќе побара веднаш да почне мониторинг поради, како што велат, индиции за подкуп. Сада сама предупредува на ширење лажни вести и на медиумска пропаганда. Лажни вести, непочитување на пржинската влада, индиции за подкуп. Валканата кампања отпочна пред стартот на изборите. СДСМ го обвини ВМРО-ДПМН за антидржавно и неодговорно однесување преку медиумската пропаганда, која според нив ја водела опозицијската партија. ВМРО-ДПМН во обид да си го спаси криминалот, очајнички се обидува преку ширењето на лажните вести, преку таа силна негативна кампања, која што е стрикно насочена кон СДСМ и нашите членови, да дојде до некакви политички поени. Јас сум убеден дека нито една црна кампања, нито една лажна вест и манипулација упатена кон граѓаните или кон членови на СДСМ, нема да ги спаси од одговорност. ВМРО-ДПМН е повикуван на засилен мониторинг уште пред стартот на кампањата. Преку 15.000 вработувања се отворени во овие два месеци, во услови на формирана техничка влада, на сите знаат кога ќе е датум за избори и на јасен договор за избори. Индиции за подкуп стигнуваат секој ден. Најранливите категории веќе се посетуваат од гласачи на СДСМ. За ова утре на средба ќе го информирам амбасадорот на ОПСЕ во Македонија и повикувам на засилен мониторинг на изборите од сега, не само на денот на гласање. И сето ова индицира за една паника, за еден страф. Како што се наближуваат изборите, така и очекувањата на партиите се да се засили омаловажувањето, клеветите и навредите, оцрнување на противниците. Не се надеваат на позитивна кампања, а не исклучуваат и можноста од инциденти. Техничкиот премиер Оливер Спасовски на неколку наврат изјави дека ќе стори се земјата да се справи со сите закани да организира фер, слободни и демократски избори. 9 милиони евра ќе чини спроведувањето на изборите. Членовите на Државната изборна комисија најавија дека се откажуваат од своите бонуси и дека ќе работат за плата. Предвремените парламентарни избори ќе чинат околу 9 милиони евра. Тоа е цената што државата ја проектира за сите изборни действија од распишувањето на изборите до конечните резултати. Но Државната изборна комисија дава гаранција дека нема да ги потроши сите пари. За овие избори имаме 540 милиона денари на располагање. Во тие пари се и овие 3 милиона 600 и нешто евра. Значи, останатите се за останатите активности на комисијата, за овие одлуки кои што предходно ги носевме, се платат тие 35.000 луѓе, за другите активности, организација на спроведување изборите во диаспората, набавката на гласачките ливчиња и така натаму. Јас ви гарантирам дека нема да се потрошат сите овие средства. Членовите на ДИК едногласно одлучија да не земат бонус за спроведување на изборите. Утврдија дека месечен надомес за помошните тела ќе биде 25.000 денари. Во Обштинските изборни комисии ќе земат вкупен надомест од 10 до 60.000 денари, а во Обштинските одбори од 1.600 до 3.000 денари, во зависност од бројот на избирачки места и од бројот на запишани гласачи. За политичко рекламирање ќе бидат издвоени 3,6 милиони евра. Највисоката цена, пример за телевизиите, 83 евра, при што не смее да биде повисоко од ова. Ако имате три термини, едниот ќе биде 1 евро, едниот 1,5, а највисоката 1,83 евра. Овие цени се утврдени како просек од последните 5 изборни циклуси. Рекламното време е поделено на 3 дела, 45% за двете најголеми владеачки партии, исто толку за двете опозициски, а 10% за останатите. Ова е дел од измените на изборниот законник, донесени ден пред распуштањето на собранието. Министерот за надворешни Никола Димитров е предпазлив оптимист околу добивањето датум за почеток на преговори со Европската Унија и покрај позитивните сигнали кои стигаат од официјален Париз. Тој денеска кажа дека повторно недобивање датум ќе биде срам за Унијата. Тој пораката ја испрати од својата официјална посета на Шпанија, каде се очекува ратификацијата на протоколот за членство на Македонија во НАТО во Долниот дом да биде идната недела, а целата постапка да заврши до крајот на март. We are
cautiously optimistic. There is a decision-making European Council in March. I think the ingredients for a joint success are here. One, there is a proposed new methodology to change how we do accession. The process should be more credible, and the process should benefit those who, the achievers, those who do the job at home, but the process introduces more penalties for those who will benefit. And I think with this new methodology, and we are waiting for a report, an extraordinary report of the European Commission to be out later this month, early March, I think that we're going to have a very, very strong case. It will not be easy to say no to North Macedonia. As a matter of fact, I think it's going to be embarrassing. Членството во НАТО ќе биде едно од прашањата во топ тема вечерва со Наташа Стојановска. Наташа, вечерва во студио доаѓаат министерката за одбрана Радмила Шекеринска и подпредседателот на ВМРО-ДПМНЕ Александар Николовски. Зашто ќе се соочат? Да, Марија, како што кажа, министерката за одбрана Радмила Шекеринска и заменик председател на СДСМ, како и подпредседателот на ВМРО-ДПМНЕ Александар Николовски ќе бидат вечерва во топ тема. Актуелни теми секако членството во НАТО, но и нивните очекувања за старт на преговорите со Европската Унија, особено откако од Франција стигнуваат и позитивни сигнали дека доколку имаме позитивен извештај од Европската комисија, тие би поддржале старт на преговорите. Дали предизборно може да стигне и позитивна вест од Брисел, но и дали не очекува една од највалканите политички кампањи во историјата на Македонија. Гледајте не. Благодарам, Наташа. Гледаме топ тема веднаш по овие вести. Не одете никаде, продолжуваме веднаш. Хакирани се двата мобилни оператори во земјава. Граѓаните утрово ги разбудија повици од странство со непознат префикс. Операторите и Агенцијата за електронски комуникации апелираат граѓаните да не одговараат на повиците и веднаш да ги пријават броевите за да може да се блокираат. Од Агенцијата за електронски комуникации велат дека повиците најчесто потекнувале од Литванија, Естонија и сателитскиот оператор Global Star. Најголем дел од броевите се блокирани, но тоа не значи дека нема да се повтори такво нешто со други броеви, предупредуваат од Агенцијата за електронски комуникации. Илјадници граѓани корисници на услугите на двата мобилни оператори, Македонски Телеком и А1, утрово се разбудија откако на нивните телефони почнаа да звонат непознати странски броеви. Најголем дел од повиците беа регистрирани меѓу 6 и 8 часот, а на екраните од мобилните телефони стоел префиксот 881, на кој не е регистрирана ниту една држава во светот. Мобилните оператори и Агенцијата за електронски комуникации апелираат до граѓаните да не одговараат на повиците и веднаш да ги пријават броевите од кои е вртено за да може да се блокираат. Од Телеком соопштија дека веднаш се превземени безбедносни мерки и блокирани се броевите кои досега се пријавени од граѓаните. За да ги заштитиме корисниците од несакани трошоци, компанијата веднаш презеде безбедносни мерки, ги блокираше непознатите броеви и го оневозможи бирањето кон овие дестинации. Апелираме корисниците постојано да бидат предпазливи и да не одговараат на пропуштени повици од непознати броеви со цел да се избегнат злоупотреби и дополнителни непредвидени трошоци. Од МВР за сега без детални информации кој стои зад повиците и која е целта. Ќе ви информира, мислам, сепак тоа го работат колегите за компјутерски криминал и во текот на денот ќе добијате информација. Предпоставките се дека станува збор за хакерски напади и измама и доколку одговорите на повикот, се генерира исклучително скап сообраќај кој ќе влијае на висината на сметката, а постои и можност да се копираат и украдат податоците од мобилниот апарат, како што се контактите и електронските пораки. Лекар во новоформираната комисија на МВР ќе определува кој има итна медицинска потреба за нов пасош. Министерот Накај Чулев го представи новиот начин за премостување на пасошката криза, за која и натаму го обвинува поранешниот министер Оливер Спасовски. Многумина дојде, но најголемиот дел од нив си заминаа со празни раце. Или откажуваа термини, или се слика за преостанатите 3400 пасоши, или пак бара само формулари. Но токму тие беа нерасположени за разговори и критика. Додека оние со завршена работа се надеваа.
испитна постапка ни да, да. Два паса, да. За у петок. За у петок? Да. Да ги вземете или? Да, готови ги видат. А денеска поднесувате изпитна постапка или? Па, пред едно 4-5 дена може. Може и не да има, не знам точно. Не, немам никаква информация. Министрот Чулев сообщи како ќе оди сега целата процедура до стигање на новите пасоши на 24 март. Приоритет имаат оние со медицински потреби, потоа оние кои што како државни представници одат на надпреварили конгреси во странство, а ќе одлучува нова комисија на МВР. Во комисијата имаме вклучено и медицинско лице доктор и приоритет во решавање на барањата на граѓаните ќе имаат оние лица кои што имаат ургентни медицински потреби. Ги повикувам граѓаните, сите ургентни барања за издавање на патни исправи да ги доставуваат до подрачните единици на Министерството за внатрешни работи, одсеците и одделенијата за управни работи и ние веднаш комисијата од кога ќе ги поднесат, наредниот ден ќе бидат разгледани. Чулев предлага владата преку апостилски печати или со друга одлука известување до странските држави да го продолжи привремено важењето на пасошите кои се истечени или бргути им заврши рокот. За тоа треба политичка волја. И мислам дека ниту една политичка партија, со оглед дека се работи за проблем на ниво на држава, нема да го опонира ова решение. Овој проблем го направи Оливер Спасовски во Министерството за внатрешни работи. Поранешниот министер, а сега премиер Оливер Спасовски, неколку пати му одговори на Чулев дека сега ресорот е негов и треба да го реши проблемот. Истото го тврдат и СДСМ и дополнителната заменик министерка Славјанка Петровска. Чулев пак смета дека набавката е извршена предоцна и за неа, по пријава од МВР, веќе е отворен и предмет во обвинителството. Одговорност не плати никој досега, иако кризата ги погоди граѓаните и им го ограничи движењето надвор од државата. Поранешната министерка за внатрешни Гордана Јанкуловска одговараше на прашање во судница за случајот Монстро. 4 часа таа негираше дека политички калкулирала со дуи околу случајот и дека мотивите за убиствата не биле јасни првите денови. По 7 години обвинетиот Хаки Азири и сведокот и поранешен директор на полицијата Љупчо Тодоровски се погледнаа во очи. Првиот тврдеше дека го малтретирал и го терал да стане заштитен сведок. Другиот пак рече дека воопшто не го познава. Пред 7 години директор на БЈБ, сега пензиониран од МВР и повикан за сведок во предметот Монструм, Љупчо Тодоровски радникот од пултот го погледна во очи обвинетиот Хаки Азири и му рече дека не го познава, отфрлајќи ги обвинувањата дека тој го држел во полициска канцеларија и барал од него да напише изјава за да го однесе во Холандија како заштитен сведок, ако ја каже вистината за петкратните убиста кај Смилковското езеро. Не го познавам Хаки Азири, ниту пак препознавам. Сум немал контакт со странки како директор. Не знам што тој изјавил дека сум го терал да учи нешто напишано во тетрадка за потоа да го каже. Обвинителката Фатиме Фетај го праша, а Хаки потврди дека е тој. Но овој пат не каже дека радникот го малтретирал и принудувал, туку само дека му нудел програма за заштитени сведоци. Заштита на програма за заштита на идентитет. Ако не ми кажал тој или неговите, откаде ја би знал дека полицијата на Македонија има соработка со холандската полиција за смена на идентитет. Тоа ви го понуди. Да, уште тогаш, значи уште тогаш ја го спомнав ова што го кажувам сега. Во кусиот престој во судницата Тодоровски ги отфрли тврденијата дека тој или некој во полицијата знаеле дека се подготвува ваков настан. Предходно 4 часа на прашање од сите страни одговараше сведокот и поранешен министер за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, која беше соочена со транскриптите од бомбите, како политички калкулира и договора одложување на рочишта за ветување за мирни избори без протести од тогашниот министер за правда од ДУИ Блерин Беџети. Но и незиното сведочење не отстапувало од полициската истрага, рече адвокат на семејството на убиените. А сите тие прашања што беа поставувани, беа всушност коментари, нивни, лични, беа прашања наменети, кои што би требало да бидат наменети за вештаци и за други лица, кои што всушност
биле дел од оперативните зафати и од дел од прибирање на сите податоци во врска со случајот. Рочиштето помина во тензична атмосфера, а само контролата ја загуби судијата Осман Шабани, кој со вулгарен речник побара од родителите на момчињата да не ги навредуваат адвокатите на обвинетите. Во петок повистината и судската правда за монструм ќе се трага преку сведочењата на Али Ахмети и Бујар Османи, а наредната недела во судот треба да се појави и сведокот Синиша Алексовски, советник за безбедност на поранешниот председател Ѓорги Иванов. Сега слушаме изјавата на лидерот на СДСМ Зоран Заев, во која предмалку тој кажа дека снимката која денеска Антонио Милошовски од ВМРО ДПМН ја предаде во обвинителството за гонење организиран криминал и корупција е автентична. Еве што точно кажа Заев. Секогаш кога зборуваме за маркетиншки пристап, тоа го зборуваме подеднакво за сите. Ако видите кога сме помагале на тогашната еден ТВ, сме помагале и на Сител, и на Канал 5, и на слични во делот на маркетиншкиот пристап, но за тоа сме добиле сериозен маркетиншки простор, односно преку кој сме имале можност да ги представиме нашите политики. И гледате дека зборувам дури отворено, дури во едно време, кога немало никакви докази, ни сум имал некакви индиции, ниту па некој представил нешто пред мене, во такво едно време, пред повеќе од 5-6 месеци пред да се појави случајот рекет или мене да ми биде презентиран, како совесен, одговорен председател на влада, сум почувствувал дека има одредено сомнително финансирање. Па затоа сум прашувал од каде, таму вика од фрајер, од Хрватска, па и од некои други извори или слично. Повеќе за изјавата на Заев ќе гледате во нашите вести во 21:30. Сега веста дека во тек е полициска акција во скопското село Крушопек, во која во склад со овошје е најден килограм кокаин и се уапсени неколкумина поврзани со транспорт на овошје, потврдуваат од МВР за Телма. Другата била дел од поголема пратка кокаин, што бил следен од Јужна Америка до Европа. Прво стигнала во Италија заедно со овошјето, а потоа со камиони преку Црнагора стигнала во Македонија. Во конвојот имало 3 камиони, а само во еден бил скриен кокаинот. Полицијата се уште врши претрес во складот за овошје. Приведени се возачите на камионите и собственикот на складот во Крушопек. Акцијата е спроведена во соработка со повеќе странски полициски служби. И пред вестите од светот, информацијата за земјите од Западна Европа, каде граѓаните најредовно ги плаќаат своите сметки, а македонците го следат тој тренд. Истражувањата покажуваат дека повеќе од 80% од граѓаните навреме ги подмируваат долговите. Граѓаните редовно ги плаќаат сметките и долговите. Ова е оценка на извршителите во чии канцелари годишно се отвараат предмети за 2% од вкупниот број на издадени сметки. Рамо до рамо сме и со земјите од Западна Европа во одговорното и навремено подмирување на долговите, покажуваат истражувањата на финансиските компании. Во извршителските канцелари годишно во просек се примаат околу 100.000 предмети, што во проценти би значило дека е нецели 2% од вкупниот број на издадени сметки по однос на пружатели на комунални услуги. Овде не ги вклучувам предметите кои пристигаат од банките, од осигурителни компании и останати предмети меѓу физички и правни лица. Генерален заклучок е дека македонскиот народ уредно си ги сервисира обврските. Од компанијата EOS Matrix направили истражување и нивните статистики покажуваат дека земјите од Западна Европа се најредовни во плаќањето на обврските, додека Македонија не е многу зад нив. Резултатите говорат дека Западна Европа предничи и е многу подобра во процесот на наплатата на своите обврски. Од нашите испитаници, кај физичките лица, кај се смета дека негде околу 84% навремено одговараат на своите обврски, додека кај правните лица тој процент е 79%. Истражувањето за редовноста во плаќањето во европските земји е правено цела година. Соработувано е со над 3000 компании во 17 земји во Европа. Германската канцеларка Ангела Меркел очекува тешки преговори за 7-годишниот буџет на Европската унија. Британскиот премиер Борис Џонсон ја обелодени стратегијата за имиграција за 2021 година. Еве што се случува во светот денеска.
Германската канцеларка Ангела Меркел денеска најави дека очекува тешки и проблематични разговори за буџетот на Европската унија пред утрешниот почеток на самитот на европските лидери. 27-те земји членки на унијата утре во Брисел ќе ги почнат преговорите за европскиот буџет во наредните 7 години. Ich sage allerdings voraus, dass ich noch nicht weiß, ob das gelingt, denn wir finden, dass unsere Belange an vielen Stellen noch nicht ausreichend berücksichtigt sind und so sehe ich sehr harte und schwierige Verhandlungen vor uns und die Nettozahler werden sich natürlich auch untereinander durchaus abstimmen. Председателот на Европскиот совет Шарл Мишел минатата недела ја достави буџетската рамка која вклучува серија компромиси околу средствата за посилен регионален развој, еден од клучните делови на буџетот покрај земјоделското производство, во обид да го намали противењето на земјите од Централна и Источна Европа. Европската унија се соочува со дупка во буџетот од околу 60 милиарди евра во така наречената повеќе годишна финансиска рамка, предизвикана од напуштањето на Велика Британија на унијата. Најбогатите членки на ЕУ инсистираат дека од нив се бара да преземат преголем дел од буџетскиот товар. Германија, Данска, Шведска, Австрија и Холандија сакаат придонесот во буџетот на Европската унија да не биде поголем од 1% од бруто националниот производ на Европската унија. Лидерот на партијата за Брекзит Найџел Фараш денеска ја поздрави предложената нова имиграциона политика на владата на Борис Џонсон како голем исчекор во вистинска насока, предупредувајќи се пак дека може да го зголеми и бројот на мигранти надвор од границите на Европската унија. The problem is the criteria themselves suggest to me that the numbers of people coming into the country from outside the European Union will be even bigger than they are today, and with no caps on numbers, you've got a possibility that this system means more immigration, not less. Според предлогот на британската влада, потенцијалните мигранти во Обединетото кралство ќе бидат проценувани врз основа на своите вештини, квалификации, плати или професии. Луѓето кои се надеваат дека ќе добијат работа во Британија ќе мора да докажат дека имаат понуда за работно место кое ќе се платја најмалку 25.600 фунти годишно. Сепак, имиграциониот план не содржи конкретна патека за прием на така наречените работници со ниска квалификација, категорија која вклучува 70% од повеќе од 1 милион луѓе од Европската унија кои се преселиле во Велика Британија од 2004 година. Властите во Вухан, кинескиот град во центарот на епидемијата на коронавирусот, ја завршија конструкцијата на 12 импровизирани болници, каде ќе се сместат повеќе од 20.000 пациенти со поблаги симптоми на COVID-19. Овие болници се поставени во спортски сали, конференциски центри и универзитетски објекти. Во една од овие болници сместени се околу 800 пациенти за кои се грижат 600 медицински работници од целата држава. Уште 10 вакви импровизирани болници ќе треба да бидат поставени во наредните часови, со што до утре во Вухан ќе може да се хоспитализират околу 30.000 луѓе. Гледавте вести, имајте пријатна вечер.